но ова што го гледаме на секој чекор во Струга е доказ дека ВМРО се враќа дома, ВМРовците се враќаат во матичната партија, ВМРовците веруваат во нашиот и единствен лидер на ВМРО Љупчо Георгиевски и мислам дека победата е на прагот. Сакам да ги повикам сите граѓани во изборната единица 5 да гласаат за братот Љубе Бошковски. Тој има подршката на ВМРО Народна партија, Обединети за Македонија и Достоинство. И се надевам дека практично ВМРО за Македонија овде ќе биде најголемото изненадување, нормално со подршка на секој граѓанин од Струга и Струшко.